Poštovani gledači, dobro večer. Koga razmišljam kako da počnemo ova emisija, sakav, eto tako da napravim jedan osvrt na novinarsketa rabota, osobno na sportski od novinarstvo, koje što ima svoje manije i svoje prednosti. Manije izrazi to što koga ti iskritikuješ nekogo, automatski si mu neprijatelj, a ubavo zari to što ima šetanje, ima patuvanja, pa od dena od koga je natrenula, to je tvoj den, pa u trenutnici si prašuvaš da li si bilo u pravi ili ne si bilo u pravi i tako na tamo. Međutim, nastavno sve to, najbolja rabota od sve sportske to novinarstvo je to što sozdavaš svekogaš prijatelji i si u kontakt su ljudje koji što nešto značat u sportu. Jedan takav je moj večerašnji gostin, vam dobro poznat, a dobro poznat i na svjetskata javnost, a to je najdobri od, jedan od dvojkata najdobri svjetski sudi, da bi dan poprečizan, na posljednog to svjetsko prvenstvo u Rakomet. Evropsko. Evropsko se izvinuvam, Đorđe Načevski. Đorđe, ja se nema ti presiram, se znaje, može me na ti. Dobro dojde u emisijata. Ти благодарам за убавата најава и за поканата. Секогаш е задоволство да се биде кај тебе гости. Ова беше една проба која ми беше минатиот пат заедно со твојот колега. Ти реков, ќе ми биде што да располагање, да, да видиме дали, дали е стварно и на вистина. Шегата на страна, кажи ми како се справуваш со ова корони, морони, фамилијата, добро, здраве, живи. Хвала му на Господ, греот да се пожалиме, сите сме добри, живи, здрави, тоа е најбитно во денешно време, како дојде, само сме живи и здрави. Баш, него, почна ракометно првенство, почна и како оди, како оди? Еве како што гледаш и самиот, како почна, така, еден дел заврчи, се надевам вториот нема заврчи, веќе околу 50 случаи на корона. Меѓутоа, ако гледаме така, тешко дека ќе се одржи првенството, ама мора да се одржи. Ако не се одржи, има луѓе спонзори, има луѓе што дават, инвестираат во спортот. Мора да се игра. Ако не се игра, знаете како дојде времето. Подобро да умреш од корона, него за леп. Па, нека така, горе, доле, така. Порано или покасно, сите мора да ја прележиме корона. Така дојде времето. Ти си поборник на таа теорија дека сите ќе ја прележим? Дефинитивно. Како тргнало, сите ќе ја прележим. Па, најде на коментари ве нека, спортисти ве нека завршат побазу со тој процес. Шведјани ве најубаво направија. Ако колеги? Ништо друго, бар економијата им остана. Кај нас ако продолжи вака, ни економија, ни спорт нема да видиме понатаму. Дјорди, да не им газимаме лебот на инфектолози, епидемиолози, како и што ние сме спортолози. Да, баш така. Сериозно, почнавте нешто судите, нешто не судите, нешто се откажува да преварува. Е па зависи од која како група, еве имаме каде што и цели тимови со тие надпревари се одложени и од едната група се играат и ќе видиме како понатаму. Таман еднава екипа додека издржи карантина, другата и така најизменично ќе се игра веројатно. Така збориме и за домена и меѓународен план. На меѓународен план еве сега за сега има еден или два надпревара што се одложија. Ние се надевам сега ќе го добиеме првиот, меѓутоа многу големи процедури, многу големи малтретирања. Ако треба да идеме, па нема од Скопје лет, па имаш од Софија, па тест таму, па дока се вратиш, ако се вратиш во Виена, рачуне дека таму, ако поминат 72 часа, мораме и таму да правиме тест. Значи, повеќе малтретирања, ама толку го сакаме спортот, толку сме навикнати, толку ни фали за овие месеци. Добро, ЕХФ така мора да смисли нешто, не може и вас да ја става во исти кош заедно. Во исти кош, не е тоа до ЕХФ, тоа е веќе до државата каде што за транзитираш, да. Не е ни до нив. А кога требаше да биде првиот натпревар? Па се надевам дека ќе биде следнава недела, би требало да биде. Не знаеш ли? Се знаеш, што да официјално мислам, не знам ни дали уште официјално, меѓутоа ако излеземе нели позитивни на корона, ќе си седиме дома. Ќе си седиме дома, нема друго. Кажи ми, помина извесно време, година, колку помина од две од Европското првенство? Па пројде, сега беше во јануар, така да нема уште година. Али тука е негде. Бевте прогласени за најдобри светски суди. Како се носите со тој епитет, со тој тоар? Исто како и претходно, да ти кажам, наискрено, значи неоптоварени максимално. Дали сме судели или не сме судели, претходно сме судели многу побитни и поважни надпревари, меѓутоа, нели нормално годи кога си во врвот. Иако да не претерам во последните 6-7 години, дали сме суделе финале или сме суделе полуфинале или за бронза,
можам да кажам меѓу оваа конкуренција дека стварно сме, да не звучам арогантно или себично, стварно сме многу подобри од останатите суди во овој момент. Ја паметам кога почувате пред многу години, пред многу години, едно мало плаво детенце, така слабичко, слабичко додуша. Тоа време слабичко. Височко, слабичко, што нема врска со овој Ѓорѓи Начевски сега што го гледам. Кажи ми, дали некогаш кога почнуваше си сонувал ете така дека ќе бидеш најдобар светски судија? Да ти кажам наискрено, никогаш не сум сонувал, дури јас не ни сакав едно време да бидам судија, сакав да играм. Меѓутоа и тогаш мислам да ти напоменав дека многу бев пргаво дете и многу се тепав, така да не ми беше императив дека треба да станам судија, меѓутоа од која веќе станав, како одминуваше времето, нели го имаш татко ти, чичко ти, да, кои веќе се во врвот, кои биле најдобри светски и европски судии, и веќе го осеќаш притисокот дека и ти мораш да дадеш повеќе од тоа, не само ради друго, туку да го нивното име и нивниот авторитет да не го обрукаш. Е, сега има тука, види, тоа е според мене мач со две острици. Да, убаво е кога има некој кој да те влече, да не се лажеме сега, нели? Така. Многу користи кога некој е горе во врвот. Меѓутоа, колку е тоа товар? Ја мислам дека два пати повеќе е товар него колку што влече. Секогаш имаш луѓе кои што ги сакаат и кои што не ги сакаат. И едва и чека да... И едва и чека да направиш некој кикс за да те нема. А ние сме имале многу такви моменти. Меѓутоа, јас секогаш велам, она што не може да уништи, те прави појак. Појак. Дефинитивно. Така. Е, добро, а кажи ми како после секој надпревар, после ете, некоја тешка средба или официјална, како си релаксираш? Да, дома, ти... со фамилија, со... Значи, најбитна е фамилијата, прво и основно. Се, прво и основно, која доаѓаш, едва и чекаш да те видат, нели, да ги видиш децата, да видиш жената. И нормално, за мене, животните се најголема релаксација, после фамилијата. Е, тоа е едно од моментите кои што сакам да поразговараме. Кажи ми, сме читали, не знам, имал некои колегите прилики да биде кај тебе. Имаш некоја фарма, некоја животинчиња, па слушам ти си садали дрвца и... Така, бавчичка, дрвца за свој имерек. Поточно во Марков манастир, после Марков манастир, тука, и тоа ми е катчето каде што се релаксирам дефинитивно. Имам кучиња, имам коњи, имам овци, имам кози. И коњи имаше? Да. Кокошки, чурки, патки, што нема. Е, чисто така да се најдеме. И така, релаксираме. Да се релаксираме. Така, имам овошни дрвца и така натаму. Така, инаку не живееш тоа не, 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 не само што не живам, него многу давам за тоа. Што би рекла жена ми, јас нит пијам, нит пушам, дама, вика, имаш многу голем трочок, вика, таму. И стварно е така. По-добро пи и пуши. Да пиеш и да пушиш. По-добро пи и пуши, него... Сепак, кога ќе отидеш дома, после патување, вели така, они животинчиња кои ќе дојдат около тебе, кучиња, мачиња и така. Има ли пубава радост? Нема пубава. Трскат. Е, они се честни. Јас секогаш велам, тие се честни и тие те сакаат искрено. Значи, тие не знаат да глумат како луѓето. Тие знаеш дека те сакаат искрено со целото своје срце. Возвраќаат на љубовта што им ја даваш. Нека не се чуат нашите гледачи на овие прашања. Оваа мисија ми е така релаксирачка и замислена така релаксирано. Значи, преко глава ми е и мене лично со овој спорт што го имаме, како да е нашје, меѓутоа и мора да зборуваме за него, меѓутоа премногу е исполитизиран, ми се чини. И гледам сега што помалку политика да метнувам. Баш така, политиката е навлезена во сите пори на општеството, а поготово во спортот, да не се лажеме. Има ли пари во моментот? Што ми е политика влезена, претпоставувам дека има пари во спортот? Па во спортот секако дека има пари. Не се тепаат за џабе да влезат во спортот. Да. И заради тоа малку и по-релаксирачки ќе биде, ако се јави некој нека праша како треба за да се ранат кучиња и мачиња, не е проблем. Тука сме да им да одговориме за што и да ги интересира. Така, сега кога не спомнавме политика, новиот директор на Агенција за млади и спорт е Науче Мачевски. Дали го знаеш лично и си му сум да претпоставувам? Дали е тоа дефинитивно?
Мислам да, официјално на портали. Официјално. Официјално на портали беше. На портали може би било, меѓутоа официјално се уште нема, секако дека го знам. Сум судел премногу пати. Океј сме добри. Дали е, да, дали е човек за вистински човек за вистинското место? Јас секогаш велам дека луѓе што биле во спортот треба да бидат на тие позиции бидејќи разбираат како функционира спортот. Да. Секогаш, секако дека ќе биде подобро него да е некој друг што не е во спортот, што не бил никогаш во спортот. И има, ќе има разбирање за спортистите и за спортските работници. Очекувањата на, на спортската фелаја, ти, ти си во неа, кажи ми, се поголеми сега во овој момент? Од кој аспект мислиш? Па, не, дека нешто повеќе ќе добија ако дојде спортист? Да, дојде спортист на чело на, на спорту, да кажем. И... Ја мислам дека веќе политиката е однапред направена, однапред е распределено кој како добива, секако дека ќе има повеќе разбирање и подобро е него да биде некој што, што не разбира. Меѓутоа, еве, кога веќе ја начна таа тема, па, до ден денес, ниједен не нашол за сходно на мене и на мојот колега, не само да не викне и да не, да не удостои дека ја репрезентираме оваа Македонија на најдобар можен начин, еден не викнал по фалница да ни даја, не, нешто повеќе да ни даја спортска пензија или било што како што рано ми е за пензија, па чекай. Па, не е за пензија. Меѓутоа за спортска не е. Сериозно не, не бевте повикани во агенција? Ни, по... Од никого не бевме повикани, ни послем финалет. Нити во агенција, нити од било кој во, во власт, нели? И вика председател кој да е... Да, да, тоа не беше. Никога ќе да се. Значи, поминавте така, најдобрите светски суди ги прогласили официјално. Официјално, така. Химна се свиреше наша. Така. На, во финалето, нели? Така. И на првиот официјален избор сме избрани за најдобри светски суди исто. И никому ништо. Никому ништо. Е, па ова нека биде опомена сега. Јас, колку и да сакам да избегнам темата политика, нека биде опомена за политичари. Тоа е вистината, за жал. Меѓутоа, веќе е касно, ова ќе биде... Така, така. Ке, може би сега за светското или за олимпијадата, па може би ќе му текне на некој да не викне. Па гледате ви, вие сте најдобри и светски судии. Така. И до сега две олимпијади, ако имаме и Јапан, мислам дека ќе видиме и рекордери. Јапан, ти имавте оваа година, меѓутоа? Меѓутоа треба да почекаме. Треба да почекаме следната оваа година. Следната година. Следната оваа година. Следната оваа година, баш така. И така, кажи ми како се, се припремате ли, посебно вие како судија? Никога што не сме разговарали за, за, за судијите. За припремата. За припреми и, как... и за епа, семинари. Ете, тоа е најголемата полемика секогаш. Кај нас не не сврстуваат судиите, не сме били исто што и спортистите. Е, се лажат. Ние, например, не сме една Србија кај што има толку многу спортисти. Па да каже сега, еве, е, имаме такви добри спортисти, па судиите дали биле или не биле мање више бит. А јас секогаш велам, кај нас на една рака не можеш да ги избриш спортистите, а не па судиите. Се спремаме дури многу повеќе него и него некои спортисти, бидејќи ние имаме три пати годишно тестирање. Имаме, пошто секоја година имаш нели европско или светско. Обавезно имаш пред самото првенство тестирање, како имаш физички тестови, така имаш пишани тестови, така имаш видео тестови. Имаме тестирање пред нашето првенство. Ако не ги положиш, нема да бидеш нигде. И плюс, секоја година праќаме од тестирањата снимки во ЕХФ, во Европската Федерација. Па тоа е доста јака контрола. Доста јака контрола, да не кажем најака. Еднаш да кикснеш, ќе те нема никогаш. Ето, долго се ригорозно. Долго е сериозно. ЕХФ може би не толку, колку што е ИХФ. ИХФ. Светската Федерација, да, еднаш ако кикснеш, ја знам колеги, каде што веќе, послем првиот кикс, ги немало веќе да се вратат. Назад. На пишаните тестови може би ќе им простат, меѓутоа на физичките нема шанси. Сега дојден еден таков, кој беше своевремено судија, еден од најдобрите светски. Е, атлетичар некој. Е, атлетичар е. Маратонец е човекот и мисли дека сите треба да бидат маратонци, за разлика од мојот татко што вели, прво треба да знаеш да судиш, секако дека треба да бидеш физички спремен, али прво и основно е да знаеш да судиш. Имаме ние судии од Африка, што знаат да трчат све, меѓутоа не знаат да судат. Побрзи се и од лавови, меѓутоа не знаат. Прават побрза контра него играчи. Побрза него играчи. Ама, кога не ги бива, не ги бива. А мора да има откениф? А мора да има откениф. Е, тоа е политика и од таму. Мора да имаш од секој континент, мора да биде секој застапен, мора да имаш од Азија, од Африка, од Америка сега, поделено веќе на јужна и северна, за да има повеќе гласови. Таму е влеза на политиката. Многу. Да. На колку години сте? На 4 години е таму изборот? На 4 години изборот.
И сега избра некој лани? Не, мислам дека сега оваа година требаше да има, меѓутоа ја пролонгираа за следната година. Со Олимпијадата заедно. Со Олимпијадата заедно, да. Нека се спрема, од Африка ли е човек? Не, од Шпанија. Од Шпанија, тој. Ама тука е блиску до Африка. Ти симулира. Блиску е до Африка. Значи и таму е политика влезена многу. Попустани се оние слогани и политиката надвор од спортот. Политиката треба да биде во спортот. Меѓутоа, од позитивен аспект, нели да помогнеме за спортот. Ако не помогне за спортот... Како стојат... Вие добивате ли спонзорство некој од судиите? Никогаш до сега не сме добиле. Еве, веќе 20 години немаме добиено спонзорство. За да оваа година првпат направиме со председателот наш на ракометна федерација, Живко Мукаетов, направивме спонзорство и за дресови, за цела опрема. Значи сега, од оваа година, премиерно имаме, ги имаме опремено од најмладите судии до нас. Значи сите сме во опрема Хумел и нормално, нели, со... Јасно, со реклама. Со реклама на Алкалоид. И што е за големо поздравување, му благодарам во оваа прилика, уште еднаш на председателот Живко Мукаетов. Убав потик, дефинитивно. Бидејќи со парите што ги взимаат децата тука, да судат 3 години не може да купат опрема. Така да јас и Славе, во секоја можна прилика, како добиваме нова, старата е делиме на помладите суди. Така, кажи ми, од Светската и од Европската ракометна федерација добивате опреми и така натаму? Да, пред секоја година и пред секоја првенство обавезно добиваме опрема. Секогаш нова. Има ли пари у тие светски и европски федерации? Ракометно вас бурам, дали има спонзори јаки? Имаат јаки спонзори, меѓутоа секоја се насочени кон себе, никогаш кон судиите. Кон судиите се најнедарежливи, да кажа. Добро, добар надпревар не може да биде без добар судија. Се слагам. Јас секогаш велам на два надпревара, без разлика дали играат репрезентации или тимови, каде што се милиони околу ако тежат двата... ти судишно за некоја смешна сума. Ја разговаравме и минатиот пат, нели? Да. Не е ни тајна таа сума. Не е битно. Меѓутоа, сакам да кажам дека за да како што барат од нас да бидеме професионални од секаков аспект, треба да бидеме професионалци и по однос на плаќањето, како што се колегите во фудбалот, па можам да кажам дури и колегите во кошарката. Така, и уште едно прашање врзано со. Значи, кога споменав без добар судија нема добар натпревар, тоа значи да си присутен, као да не си, а да си го држеш на преворот во раце, да пушеш пред нас кога треба, да прекинеш кога треба и така натаму. И никој судиите не ги спомнува, или ќе направиш една грешка и одма по тебе се вика. И одма по судиите се вика, така е. Мислам, многу интересна работа е, а вие сте најмалку платените таму. Најмалку платените и најмалку пример, еве, карикирам, нели еден играч може да направи 10 играч, 10 грешки да го одлучи мечот, еден тренер може да направи милион грешки да... Ти ќе направиш една грешка и сите по тебе ќе викаат. Значи е неблагодарно за судија. Па тоа ти исто како во една екипа, центарфорот и голманот. И голманот е баш. Центарфорот 10 ќе промаш една ќе даде, ама ќе биде херој. Овој 10 ќе одбрани не случаен гол ако прими од манечини. Од манечини. Тоа е, многу е убаво е сето тоа има шетање нели се заработува и така натаму, меѓутоа е неблагодарно да се судија. Ти спомена убаво една работа на предпочеток на емисијата за спортското новинарство, нели? Тоа е бенефитот кога запознаваш луѓе од не само од спортот, него од секоја, од разни фели од живот. Е, тоа е единствената убавина. Шетањето и запознавањето на пријатели сегде во свет. Значи, запознаваш луѓе што никогаш во нормален живот не би ги запознал. Не би ги видел. И не би ги видел, токму така. Така, до кога ќе судиш? Па, јас се надевам до крај на кариерата. Крај на кариерата. До крај на живот. Не, до крај на живот никако. Колку до 45 години? До 50. До 50? 45 е фудбалот. Така? Да. 50 е кај нас. Меѓутоа, лани донесовме една одлука кај нас од недостаток на суди да пролонгираме до 55 години. До 55 години, бидејќи нема суди, нема кој да суда. Доколку си психофизички способен да ја вршиш таа работа. Еве, во Франција, пример, нема ни лимит. Слушай, па вие направите кој работа некто, била 55 години, со 58 суди во пензија, тама не... Ја знаеш, ја викам, па у тој момент кога си најискусен, тогаш ти треба да идеш у пензија. Ако си психофизички способен, зашто да не? Ти гледај ги судиите во NBA. Ти си видел ли судија помлад од 55 години? Па нема и тама, колку се витални и трчаат и поише од... Да, ма, гледај ти таму, значи тоа искуство некогаш е безценето.
Значи не е само до трчање. Па така. Не би ги плакале ако не ги бил. Обично како вика, нели, паметот со годините доаѓа. Со годините доаѓа. Може би нема да бидеш толку брз и способен физички, меѓутоа со авторитетот ќе водиш многу работи. Тебе ти е рано уште. Рано имам ја уште 8 години здравје. До пензија имаш до 50 имам 8 години. Создавате ли млади кадри, кажем, и да уште една таа тема сакам да ја... Има ли млади кадри? Таа тема е најболна, да не кажам. Многу тешко е овие млади луѓе да ги натераш и да дојдат да судат за некоја смешна сума. Во моментот судат за 700 денара, беше 500 денара. Од натпревар? Од натпревар. Сега судат за 700 денара. Кога што ти реков да судат 3 години, не може да направат пари за да може да си купат опрема, не повеќе. Значи, за тоа разговаравме со председателот Живко, за да ги зголемиме таксите, бидејќи овие деца не се како ние кога сме биле деца. Ние сме суделе мали олимписки игри во еден ден по 20 утакмици, без пари ти било чест и задоволство да идеш да судиш. Е, сега овие деца не можеш да ги натераш туку така и мора некако да ги мотивираш, како и се друго у животот. Тешко, значи тежок, стварно голем проблем, се соочуваме со голем проблем, меѓутоа пронаоѓаме, ете, идеме по тимовите, кај младите тимови, бидејќи не може сите да бидат добри играчи, нели? Да, да, да. Им нудиме, им кажуваме кои се бенефитите ако станат суди и лека полека, ја мислам дека... Има дечиња, се вуват? Се вуват, се вуват, да. Не е на завидно ниво, меѓутоа настојуваме да биде што по. А каде тоа може да се јават евентуално кој сака некој? Во секој момент може каде? Да ми се јават мене, имаме Сдруженије на суди на Македонија да достават писмено барање. Било кој да отидат во федерација да каже дека сака да судат, ќе ги сконтактираме, значи тоа е најмал проблем. Отворени сме за секаква соработка. И како оди таа едукација? Секогаш имаме семинари. Ние судиите сме многу организирани од тој аспект, имаме семинари, имаме два пати полагања и пред секое полагање имаме семинар каде што ги плюс имаме на пример сдружение на зборови. Например, Скопски судиски збор, Битолски, так. Каде што работат и во самите зборови. Со младите суди, со постарите суди, каде што гледаме клипови, се едуцираме секој ден, без разлика дали гледаме на грешките од нашето првенство, дискутираме, се подобруваме. Значи има многу, многу аспекти каде што може да научат. Значи, не да бидат ставили, подобри. Не сте оставили ништо на случај. Ништо на случај. Од кога, кое годиште ќе прашувам, еве сериозно, од кога еден судија би било најболо да почне 12, 13, 15 години? 17. Па јас мислам дека имали правила нека. Па нема правила и нема веќе како што порано беше ако ти текнува дека за да станеш играч од 5-16 да, години, да. Сега тренираат од 6 години, така да лимитот не. Меѓутоа јас не сум поборник да биде премлад. Ја мислам дека 14, 15, 16 години. Упаше разбира нешто. Кога веќе да. Е најадекватната возраст за да почне да се занимаваат со судење. Ги спомена овие години, 7, 8, 9 години, па ја, што сум читал, нели, не ги паметам ни јас. Така. Јашин, Пеле, ајде, и го имам патен и така, разобрал, они почнува не со 15, 16, 17 години, се занимаваат со футбол. Да се занимаваат со футбол, исто како и предходно овие големи играчи, кои што почнале со ракове. Да, а сега со 7 години, што знае тоа, дете да има топка, само ќе трча, не разбира ништо. Не, меѓутоа, тука се јавува еден друг проблем. Премногу се експонирани, тренираат од 6 години и кога ќе дојде моментот кога треба да играат, они се презаситени и од спорт и од све. И тоа е значи мотивите. Ги губи мотивите. Еве, сега ќе ти кажам и за судењето конкретно. Еве, ние секогаш сме имале некои правила, на пример, колку години треба да бидеш во таа лига за да можеш да аплицираш да судиш во друга лига, па имало колеги, па имало гужва, па ако си подобар, па оценки, па милион други фактори за да стигнеш на таа листа. Е, за жал, сега не е така, кога нема суди, за 2 години стануваат и судат тоа што не треба да го судат и што не се доразнат и да го судат. И горат премногу брзо. Тоа е проблемот. Или ако им даеш да судат финале за 5 години, кој им е мотивацијата, они до 50 години, која ќе им биде мотивацијата? Кој ќе им биде императивот? Ќе одсуди 2-3 и се заситува многу брзо. Да, биде, ама има една друга работа. Треба во себе да го носи на спортското, за да, носи, да сами да се мотивирани. Каква мотивација му треба така посебно? Така е. Се слагам, меѓутоа еве кој што реков, други времиња се други вредности. Мислам е пример. Вие доживеавте го врвот. Јас ќе ти кажам пример сега, еден. Имаш едни норвежанки суди, судат 2 години, за 2 години судат све што може да се суди и судат финале во Рио женско. Не знаат да одат. Послем финалето ги нема нигде. Толку од судењето. Тоа ми е муабетот.
Така е, тоа, значи, тоа не треба да ништо да биде изфорцирано и пребрзо направено. Све треба си има време. Иначе не биле будали старите наши како се стварало сето тоа и како требало да иде етапно. Многу си го право се согласувам со ова, што кажа, премногу долго иде тоа, 6-7 години, па до кога се прекршува веќе кариерата, тогаш, 16, кога ги фаќа пубертет, тога е, тоа е најлошиот период. Кога почнат и девојки да ни се мотаат од глава или момчиња не е битно. Токму така. Тога се откажуваат најлоши. И тога се откажуваат. Зошто? Заради тоа што веќе 10 години е во рукомето, или во футболот, или од што иде. Така, и, ама тоа се обрски. Дефинитивно. Тоа се обрски, тоа се припреми, тоа се напори, кога другите излегуваат и треба на тренинг. Јас ќе го споменам, имам личен пример, ќе го споменам лично син ми. Тренираше од 6 години кошерка, 6 години. Значи ги фати сите школи во МЗ-те, па тренираше ракомет све што може и кога дојде моментот кога треба да иде понатаму, не му беше, да. Е сега е суди, ја мора да суди. Мора да суди тука, не може да скивира. Е сега не може да скивира. Сега ти се прашуваш. Сега јас се прашувам. Да, каже, сико, дедо ти, татко ти, ти... Да, е веќе традиција имаме. Да, да, има и презиме. А може ти крестот некој купува се? И би требало да крестот да ти кажа. Ако не по мене, бар по татко ми колку дал за овој ракомет. Чичко ти да некој забраме, чичко ти е татко ми. Чичко ми колку дале во овој спорт и поготово за ракометот во Македонија, колку споменици имаме, бар еден треба за нив да биде секак. Не може, не може. Не може, сега не може, може споменици и има други. Има, има. Ова, ме интересира кое е влијанието, какво е влијанието на, на татко ти во... Он е во ЕХФ? Он е во ЕХФ, да. Благодарејќи на татко ти, што се имаме добијано ние овде? А, благодарејќи. Па, во секој случај, сега да не бидеме скромни. Ако го немаме него, немаше да добијаме ни суди, ни европски, ни ракомети. Много, е пееве за споредба, ќе ти кажам, ние имаме судиски парови меѓународни, повеќе што има Германија, повеќе од Русија, значи од веле сили што се во спортот да не во ракомет. Епа тука самиот епа, тој потато не... ќе ти каже, значи сме ги имале сите репрезентации да играат на било кое така. Првенство и тоа е имали поголем бенефит за една држава. Не, имали поголема презентација на државата. На државата. Епа тоа е и на крај да не добиеш ни една благодарница. Ќе ти дадеме ние, не треба, деме с телевизија. Никој не треба да е. Доволно, доволно е да има луѓе што ценат и што, што знаат. Тоа е сосем доволно. Е, ќе ти подпишеме, јас и Чили, ќе ти подпишеме после на како, како се века една. Како да е, да се ше барат така некога. Има ли ке нас парови машки женски судат мажи жени? У пар? Не, мажи жени нема, ама имаме нема? Немаме мешан пар. Не, не ние двор во светот има. Во светот има. Зошто ние немаме? Не можеме да ги споеме како? Па валјда не може да се соблакаат исто со облекувам. Се шего. Не сме имале таков пример до сега. Меѓутоа ако барале приликите, може и ќе искочел таков пар. Зашто так да не? Така. Меѓутоа не, не дека е неприродно, меѓутоа знаете, нели жените нормално е дека треба да има дете. Да, без разлика дали е спортистка, дали е судика, во одреден период од кариерата ќе мора да прекине. Да, да, и кога си во пикот треба да направиш пауза. Предпоставувам дека и поради тоа нема такви парови многу кај нас. Е, се, си судил на многу надпревари, ајде на меѓународните не може и не ги разбираш, не дека што и ка публика, значи тоа не, не ме интересира. Меѓутоа, кога се судил на некој домашно првенство, паствуваш од страна, мајката, шајката, ова, она. Тоа е, тоа е константно. Тоа е константно. Ти доаѓа некој, се расправил некој со публика? Порано многу се расправ. Да? Што би рекол сега да беше колегата мој тука и сега ќе кажеше се расправ. Не, сега сум многу посмирен. Меѓутоа, нормално, ако претера некој, знам и сега да се расправ. Га, ќе му се свртиш и... Ќе му се свртам и сега ќе му кажам. Така, списокот е тука, не е... Списокот е тука, го имаме во ќе. А си, си имал некојаш гужба, тепачка и така? Сум имал. Многу пати, да. Многу пати. Со играчи или со... И со играчи, и со публика, со све. Па тоа е хендикеп, многу сте близко. Многу сме близко, многу. Контактен спорт, нели? А нема кај да избегаш? Нема кај да избегаш? Да, сум имал многу контакти. Значи, порано имав една сезона, од 8 утакмици, 9 тешки инциденти. Ето, едно време, како, како рековме, нели, колку си имал пријатели, толку неприятели. Ето, неприятели. Значи, те местеле на секој утакмица да имаш проблеми. У секој домашниот мора да победи, ти да врти како, како сакаш, да, ти не даваш. Ама не им испадјало како што сака Леони. Не им испадјало, е сега, ама и тебе не ти е спаднало. Е, така. Добро, и...
судиската организација потоа ќе зазиве стан со кој што го осудува нели инцидентот. Па не е само тука судиската организација. Значи, судиската организација може да заземе став за судиите, да даде, нели, меѓутоа тука имаме комисија и имаме тела во кои што се внатре во федерацијата, кои одлучуваат по тоа. Кажи ми како во целина, како функционира ракометна федерација на Македонија? Од кој аспект? Дали е добро организирана, дали се има сите тела, дали се функционира? Па, мислам дека ракометната федерација и по успесите, мислам дека функционира најдобро од сите федерации. Значи, успесите го покажуваат, е се огледало на тоа како функционира една федерација. Ме добро, тоа е така, успесите да, кажуваат, меѓутоа, у футболот еден успех варна ќе отиде случајно у како се вика, Лига Европа, и сега федерација функционира, не функционира. Така е. Тоа сакам да... Добро, меѓутоа, во нашата федерација не само клубовите, него имаме успехи на репрезентативно. Да. Тоа е многу битно. Кажи ми ги следеќите презентациите. Очекуваш ли сега после завршувањето на кариерата на Лазаров и оваа некоја генерација што веќе е на заминување, да не се лажеме, пат? Ако ти текнува, јас и пред Европското првенство кажав дека ќе има пат. Не знам дали се сеќаваш на тоа. Меѓутоа, јас напоменав и пред тоа. Младите играчи треба да имаат повеќе минутажа во клубовите каде што играат. За жал, нашите играчи нема. Ке отидат за нас како македонци и како играчи императив е дали ќе игра во Бундеслига, дали ќе игра без разлика во француско првенство. Ќе седи на клуб. И ќе седи на клуб. И што имаме ние фајда тој играч? Е сега ме радува фактот што пак имаме едно од најинтересните и најаките првенства тука на Балканот. Да нека. Ние како Македонија? Ние како Македонија и има многу играчи што играат за репрезентација, што се вратија да играат дали во Вардар, дали во Еврофарм, дали во Металург, дали во Охрид, дали во Бутел, значи тоа ме радува, тој податок и се надевам дека ќе бидат подобри и подобри. Кажи, имавме ние меѓу изминативе години една многу интересна ситуација. Тука беше Самсоненко заедно со шпанецот, како се викаше? Сурал Гонзалес. Сурал Гонзалес, кој што ете, создаде од Вардар еден светски бренд, да кажеме двапати светски европски шампион и така натаму. А од друга страна играа све странци и немавме некој бенефит како држава, како репрезентација. Од друга страна, имавме Лино Червар во Металур, кој што не направи никакви резултати. Добро, они стигна до четврт финале, да. Зборуваме се во однос на Вардар, нели? Да, во однос на Вардар. Меѓутоа, создаде неколку млади момчиња кои што, еве и денес, сега се во носители на играта, на репрезентација. Каде го гледаш балансот? И двајцата се успешни, меѓутоа... Значи, балансот е да се најде нешто измеѓу, како што кажа. Значи, јас би ги ангажирал тие странци, што даваме толку многу пари, да дел од договорот им биде правење на млади играчи наши. Можна ли е тоа да го направиш? Можна. Да, да го бараш од странец, од кого што бараш да биде шампион, дека? Зашто да не е можна? Значи, во договорот, пошто тука сигурно не взима помалце пари него на било кое друго место, и во договорот да му стои дека треба да се ангажира во оделот за млади играчи, зашто да не? Во клубот, во младинската школа? Во клубот и младинската школа. Значи, не оние 2 сата, предплатне 2 сата, попутно, ќе идеш уште 4 сата, молча, ти ќе... Ќе работи со младите деца, ќе посветиш внимание, ќе ова, ќе ги гледаш, ќе пратиш. И за децата ќе биде мотивација кој е едно такво име, една таква величина, ќе дојде да ги удостои, да ги гледа и да ги прати. А зошто? Ќе се обида да се докаже дека вредат. Па зошто никој не го прави тоа? Тоа не тогаш не навлегувам во, нели, во политиката на клубовите. Во политиката. Па баш та, и тоа е политика. И тоа е. Еден еден мач. Не, интересно размисли и треба ако веќе му даваш 100, 200, 500.000 евра. Зашто не го ангажираш тој аспект? Видиме. Така е. Колку овие странци што беа во Вардар, ги има и по други клубови, значат за закривање на нивото на македонскиот ракомет? Па еве сега имаме некои да играат само македонци, да играат не знам колку странци, да не... Ако сакаш врвен спорт, јас секој сум бил поборник дека мора да има странци, да не се лажем. Една Барселона, еден Киле, нема само германци или шпанци. Значи, немаме толку квалитетни играчи за да може да играат само во наше првенство и да ги прават клубовите. А зошто сме ние толку оптеретени дали ќе има странци или не? Јас не сум воопшто оптеретен, јас воопшто не би ги ограничил да ти кажам. Не, зборувам, да. Иако сум голем патриот и голем македонец и би било по драго да играат македонци неголи странци. Да и боже да имаме толку македонци да може сите да играат во Вардар, Металург, Еврофарм или каде. Ма како се ќе имаме на 50 Кирил Лазаров, Цепи Манасков. Е немаме, тоа е проблемот, немаме.
И ќе беше рад, не ти треба никоја страна више. Така е, и ќе немаше никоја страна. Сега зборуваме, еве, мајсторски, ја веќе го прогласив за директора, тоа да. Го прочитав, тоа и го слушнав. И да, сите слушаме, се, нели, да. Се спекулираме, јуто официално се добро, ние, ништо ние како, како новинари имаме и така, и дојави некој, нели. Тоа е веќе друго, јас не знам. Како и да, еве, да предпоставиме дека нема да тврдам. Меѓутоа, да предпоставам, нека Наумче Мојсовски ќе биде директор на Агенција за младија спорт. Кирил Лазаров е се уште активен. Се уште активен. Мислам дека уште оваа година, мислам дека он е најави... Така, меѓутоа, веќе да. Прави камп, има и клуб. Да. Каде се оние сите, некои се тренери, меѓутоа има многу играчи кои што не се ангажирани. Дали тука, се вие како студентска организација не можете да влијаете, меѓутоа, ете, уз мојот можете предлог да... Да, не, сигурно, да биде тренер. Да ги ангажираме некако сите тие во создавање на младите. Да, меѓутоа тоа не е баш така како... Јас секогаш велам дека не значи ако бил добар играч, дека ќе биде добар ама тренер. Ама не мора, нека биде. Еве, исто како кај нас. Не значи ако бил одличен судија, дека ќе работи добро со суди. Треба своето знае, да знаеш да им го пренесеш на младите. А тоа не го може секој. Ама знаеш зашто ти го споменав ова? Знам. Зашто пред малку рече еве да видат дека некој големо име се така интересира е. За нив. Така нека видат дека еден ајде кажи го Пепи Манасков бил на тренинг кај мене. Е па еве можеби не може секој сам да се одлучи да биде тренер. Меѓутоа со договорот кој ќе го обврзеш веќе ќе му се роди некоја желба повеќе можеби во понатамошниот дел од кариерата да стане и тренер. Бидејќи има голем дел од играчи кога по завршување на кариерата ги нема нигде веќе во спортот. Никако тренер, ништо. Така, едноставно му е преку глава. Ама јас едноставно би ги направил и тебе. Утре ќе наполниш колку 70 години и ќе престанеш. Да, на 70 години. Да, од кој ќе бидам делегат, 70 се престанам. Ќе престанеш да судиш. Со 68. Добро де, кога да. И би те направил британска кралица. Зошто? Заради тоа што на судење, на тренинг на млади суди, еве го Ѓорѓи Начевски, кој што беше најдобриот светски судија. Гледате го и поздравите го, па бидете како него. Така е. Еве го Кирил Лазаров, најдобриот светски ракометар, нели така? Така, гол ГТР. Еве го, на тренинг ви дошол. Само гледате го, само да бидете гледате го, тоа треба да им биде императив. А тоа се го кажам. Во тоа смисла британска кралица, во ред е. Така е. Еве ти го Панчев, Ванчев, како, значи, уопшто за спортот зборам. Меѓутоа никој не го прави тоа. Е, не го прави и затоа реков, не секој ако бил најдобар спортист и не знае да го пренесе тоа искуство своје врз младите. Меѓутоа ете како величина, како спортист, само да го гледат ако не го бива за понатаму. Ама тоа е... Ајде сега, малку и за газдиве да фатиме на клубови. Имаат ли доволно идеи? Мисля, че нека многу се стереотипни и... Е, па затоа треба да се ангажират повеќе луѓе кои биле во спортот, кои разбираат спорт, и кои можат да придонесат со своите идеи за подобрување на како на клубовите, така и на спортот воопшто. Меѓутоа ти како што и сам гледаш, има многу малку луѓе што разбираат од спорт воопшто што се инволвирани у клубови. И сака сега ќе почнеме, сега сум гледа, сега на светски шампионат, чекај. Ќе знае како иде. Порека има некој ретов нек. Што викаат, Рим не е направен за еден ден. Така, полека има време. Али имавме таа чест дури во еден период да имаме три клуба во Лига Шампиони, од кои игра двата игра во Final Four. Да, да, да. Значи тоа за една ваква мала земја е премно. Много е. Премно. Много е. Ја не знам. Дури, еве, ние сме го доживеале тоа, јас се надевам дека и нашите деца ќе го доживеат тоа да имаме такви. Само да не го гледаат на YouTube. Само да не гледаат на YouTube. Да не гледаат на YouTube, него не да тие го салат. Добро, ракометот има традиција во Македонија, меѓутоа ние имаме традиција во многу спортови, па ги баталивме. Така е. Перспектива, гледаш ли со ова раководство, да кажем, или со екипата која што работи заедно со Мукаетов, има ли светло за понатаму? Зашто рековме, пат ќе има, меѓутоа дали безболно ќе го надминеме тоа или ќе... Не може безболно да го надминеме. И поголеми нации, поголеми држави од нас не го поминале. Значи, мора тој период на промена на генерации да го сетиме година или две. Да не се... година, да тоа ќе биде супер да е година или две. Меѓутоа, како што и самиот напомена, не бивало и сме имале традиција во повеќе спортови, така? Да, да. Е, пак ја споменеме политиката. Значи, мора да имаме државна стратегија и политика во спортот, што ние немаме. Една Бугарија, да кажеме,
Ете, зашто сме добри? За атлетика. Имат атлетичари, имат дигачи на тегови, имат одбойкари и уште таму кој боксер, кој... Футбол не ги интересира, не ги интересира. Крај јавоните... Е, ние, што сме имале традиција? Што не бива? Не бива борење. Борење. Го уништивме борењас. А бевме, имавме светски шампион. Имавме. Не бива за ракомет, па ќе инвестирам во ракомет. Нема да инвестирам во милион спорти и у хокеј. Ако не бива, за тоа што не бива, за тоа ќе инвестирам. Одбојка бевме одлични. Одбојка бевме одлични, кошарка не сме за поценување. Еве, гледај, дури и фудбал, секоја сме на прагот да го преминеме тоа. Еве сега нели играме следнава недела, играме со Косово. Дај Боже да добиеме и да поминеме, на секој ќе му биде драго. Зашто да не? Па јас не знам, да ти кажам една работа, правев пред некое време и одамна со селектори и со фудбалски и ги прашувам, абе дали некој од вас вие спремате тактики, вежбате по недели, месеци, години имате припреми со екипата. И сега доаѓа пример, еве Вардар, условно речено, нели, треба да игра со Миравци. Нас не влече секако Вардар. Чуј, да спомнеш Вардар, ќе го спомнеш. Вика, дали тренерот, дали ти како тренер си кажал, дечки, идете, дајте 15 гола и вратите се на дали што е, која тактика со Миравци ќе ја правите? Или која тактика со, да ги просто со Силекс или со... Било кој, ако си Вардар, Вардар, ако си веруваш, со свете веруваш. Па не е тоа, знаеш која јачина има екипа на тоа. Зошто ти се припреми, зошто ти се све, кога ќе те видам, нека одиш на терен. Значи, не можам да разберам. Сега е многу лесно, викам, да бидеш тренер. Зашто? Порано, еден тренер беше и кондиционен, и за голмани, и за тактика. Сега ти е на тацна. И психички да ги припремиш, сега ти е на тацна. Имаш посебно кондиционен тренер, посебно што работи фитнес, посебно за голмани, имаш асистенти, значи на тебе е само да седиш и да кажеш тактиката. Па, по-лесно здрави, ако мене ме прашуваш. Ама, види, значи... Имав прилика во Шпанија да видам втората екипа на Барселона тренираше на Ноу Камп. И они тренираат до Ноу Камп на тоа. Имаат мало стадион, имаат и помошното стадион. Кој што е 20.000 играчи поле глава, сигурно видам како е. Како не? Тука сме биле сместени многу пати. И уште 15 терена тука поле двата. И на тие помошно не се тренира втората екипа и веќе тренираат и си носи столче, еден дечко позади, кој ги тренираат? Па овој што препа, чега нека ги загреат, не му е работа него да ги загреат. Така е. Не е работа. Он си дошол, он си знае зашто е. Тактиката, да си ја гледаш и крај, си ја составува тимот. Така, меѓутоа, кој што рече ти еден Вардар ќе иде дали у Миравци, нешто е нелошо, не само у фудбал, ракомет, кошарка што иде, кога ќе ги подцениш противниците, кога ќе влезеш немотивиран, без разлика со кој играш. Само мотивација и концентрација, пошто на тие надпревари најлесно се губи. Али ако си професионалец, тоа ми е муабетот. Тоа треба да го сведеш на минимум. Се согласувам со тебе дека тешко се мотивира, ама сепак ираш разлика огромна и сега што посебна мотивација. Мислам... Све е јасно. Што да разговараме се? И на друга работа. Еко, Варда, од Лига Европа, пример, ова е... Добро, ракометот нема толку пари. Кога што имало футболот? Колко е награда за прво место во ракомет? 400 или 500 илјади, ако освои финале на Final Four. 500 илјади евро. Не може еден играч да плати. Толку взимаат од една кола футболот. И тоа во квалификација. Футбол. Футбол. Заработат 4-5 милиони евро и сега никој не сега да ги инвестира повторно во спортот. Тоа е проблем голем. Така, дефинитивно. Не знам како е во ракометот, па претпоставаме ке иста ситуација. Земи 2500 гиди евра, стај си ги джеп и со здравија те нема. Добро, ма ние имаме таа среќа, јас секогаш велам во ракометот, дали како председатели, како луѓе што се инволвирани во ракометот, да ги имаме најубавите луѓе што се на добри позиции, добро ситуирани, секогаш да инвестираат во ракометот и тоа ме радува. Значи, почни од кога сакаш, па до ден денешен, све... Најдобрите луѓе и најдобро ситура се инволвирани во ракомет. Кажи ми, сигурно си поизвестен, што е со Вардар сега? Да ти кажам наискрено... Михајло рече дека ќе го задржи. Михајло го задржува. Ете, немаат лоша екипа. Како ќе продолжат понатаму, не знам. Меѓутоа не е лоша екипа, да далеко од лош. Па, добро, не е на... Ние не може да очекуваме да биде на нивото што било предходно. Меѓутоа, треба да бидеме срекни што Михајло го земал клубот, и што го спречило од распаѓање, бидејќи сме сведоци дека многу клубови
После добивањето на европска титула се распаднале. А не, напомена милион. Да. Од Хамбург до Кометал до Којне. Зошто се распродава екипата? Молам? Се распродава екипата? Се распродава екипата, спонзорите прекинуваат со спонзорирање и тоа е тоа. Обично така бивало. Ме чуди, викаш дека 400-500 хиляди евра се взимаат за освоено прво место. Е, сега до оваа година мислам дека е нешто сменето. Обе милион нека? Да, сега ќе биде со тоа што играат од тие првите што играат во Лига Шампиони, ќе биде по милион, па како идат за секоја утакмица, ќе биде у секој случај подобро, бидејќи имаат и повеќе спонзори се. Па тоа сакам да кажам, да. Нека биде и милион, ама сепак е премалку. Премалку, не се лажам. Сега и тие спортисти цел живот работат, не може да се обезбеди. Тие еден ќе шутне топка и ќе земе 15 милиони. Па јас тоа еден ќе шутне топка и ќе земе 15 милиона, еве ние судиме толку. Ако не се насочиш кон својата работа, една повреда те нема урекометот. Крај, ќе те заборават за две секунди. Нити си осигуран, нити можеш да живееш од тоа, ништо. Е, за тоа работиме прва и основна работа и ракометот ни е хоби. На нас поготово судиите. Да, добро, знам дека многу нема да се согласи сега со мене за ова што ќе го кажам, меѓутоа ќе го кажам. Нема жален просечен, подпросечен футболер со добар менеджер да земе милион евра да игра во втора, трета лига некаде. Па нека и Германија. Па ја мислам дека и светот веќе го свати тоа. Па да. Поготово послем корона. А еден Наж или Лазаров или било кој каже го да прави трансфер за 500, 600, 700 хиляди. За некои смешни пари. Ја, мислам, а цел живот и најдобра светски. Или еден... Да ти понудат тебе, би се активирал сега да играш ракомет? Да играм повторно, се вратам. Па да. Ако рече правиме трансфер, милион евра ќе се активирам. Па ти кажа, може да играм назад, не, ама меѓу... Гледаш Мажич како ти... Само одбрана. Гледаш Мажич како ти иде милион евра да. У Кина. Годишно. А имате понуди ви? За настрана? За настрана. Па сме имале понуди да ти кажам. Не сме имале понуди да судиме и у катарско првенство повеќе години. Е, сега ти треба да ставиш на кантар што ти е помило. Дали пари, дали кариера, дали фамилија, што и да е. Па добро, и не се реши барем една година у Катар? Не. Добро ти е. Не е лошо, вака греот да се пожалиме. Значи има ти е, така не рече, трансфери. Им. И се платја добро? Па подобро секако од што е од нормално. Од овде, да, мислам, ние не сме репер. Да. Има првенства што си взимаат своји, еве, дали во Обединети там Емирати, дали во Кина, дали каде што платят, немаат доволно своји суди, платят за суди да судат. Има многу суди од тука и ние сме суделе, дали ама не можеш повеќе од месец дена, нели? Така. Бидејќи обврските не го налагаат тоа. Е, па добро, можеме во иднина. Може во иднина ќе се променат некои работи, не се знае. Се гледаш себе си во некое тело од ЕХФ? Па дефинитивно, во ЕХФ, ЛИХФ. ЛИХФ не би. Планирам дефинитивно и сметам дека сум доволно стручен и дека сум доволно паметен да допринесам за подобро на овој спорт. Што не сме имали претседател таму? Па зашто да не? Па не сме имали ние претседател. Не сме имали, да. Имаме само претседател на судиска комисија сме имали до сега. Па добро, што е, јас пак викам најголема спортска функција до сега. Па најважна спортска. И најважна. Така. Зависи судијата, веќе добиеш реќи изгош. Да не те пшуја, после чедар, после гледај. Овај, за две минути ни ја взема како беше. Ни ја взема, а утак бицат. Добро. Кажи ми, сега после емисија си одиш дома, одмараш покрај животинчињата и да вратиме малку да релаксираме. Не, одмара покрај фамилијата. Да. Животинчињата се секогаш рано од Сабајл. А навечер немаш со нив? Имам, плюс имам животинчиња дома. Не. Тие не се рачуна. Не, имаш прекрасна фамилија. Нека се здрави и живи. Така, имам сега еден најмал член од фамилијата кој нестрпливо ме очекува. Да, те гледа? 100% ме гледа и само што ќе влезам дома, одма прашува што си ми купил. Се може? Одма прашува. Е, да го поздравиме. Да го поздравиме Никола. Никола? Начевски. Никола Начевски, следниот... Тоа го потенцира гордо. Да. И се надевам следниот добар ракометар или судија. Нека биде судија. Тоа не му бега. Судија не му бега. Нека биде на коментар. Тогаш ќе имаме, таман, ќе имаме добра замена. Сега ми е син ми постариот, па он кој ќе се откаже, таман ќе дојде брат му. Пошто голема разлика. Добре, вие што правите? Е, па традиционално мора да
да имаме традиција. Значи, кој да дојде за председател, за премиер и така натаму, нека планира едно место, се каде таму, два на два, метар на метар, било каде, да... Или бар на улица нека крсти по нешто. Така е. Добро, Јоѓи, како би го дефинирал овој изминат твој период од почеток кога сакаше да бидеш на коментар, нели, до еве сега, најдобар светски судија, како би го една ретроспектива да направиш успешен или неуспешен, можеш ли повеќе? Секогаш можело и повеќе. Можело и порано. Никој не е безгрешен. Секој е направил грешка на овој или на овој начин. Меѓутоа, јас не се каам за своите грешки. И добре, секогаш велам Господ сакал така да биде. И никогаш не е касно. Еве, сме го достигнале тоа што треба да го достигнеме. Дака. Фала му на Господ. Пријатели има. Пријатели има и тоа е најбитно. Сакаш, тоа е најбитно. Тоа е најбитно. Меѓутоа, прави пријатели, можам да кажам, многу малку. Како... Тоа е времето, тоа е вообичаено. Тоа е вообичаено. И сега ме интересира уште едно сериозно прашање. Прес, кога разговаравме за неколку создавањето на млади суди во Македонија, кажи ми, рече, деца има, се работи добро, имаме ли доволно надпревари за да сите тие добијат квалитетна пракса? Имаме. Дури имаме многу повеќе од порано, сега има и лиги, каде што колегата мој е комесар таму, и има... Стварно премногу надпревари, каде што и не можеме да постасаме, дури ние како суди од Суперлигата, некогаш помагаме и судиме на надпревари, не ние испод чест да судиме на надпревари, за да покриеме од помалите лиги. Тоа значи дека... И ние практикуваме за искуството, што рече за младите, јас давам суди од поискусните, секогаш да судат со помалите заради искуство. Да ги научат, да ги подучат каде грешат и така натаму. Ги мешаш како пари, ги мешам како пари, да. Така. И доаѓаат од поискусните суди и судат со еден од парот, другиот суди со другиот од парот и ги советуваат, ги подучуваат каде сгрешили, како можат подобро. Добро, тоа значи дека ако очекуваме пад некаков на квалитетот, зборуваме нели на зони врвен квалитет на спортски план за судиски, да судиски да не очекувате. Ќе видиме секогаш на ниво какви што сме били до сега. Па добре, никогаш не сум обожавал суди, да ти кажам. Да, никој не сака, гледаш, и ова е доказ. Никогаш не сум обожавал суди, ама е, ги поштувам, мислам, дефинитивно, не може без них. Ако ништо друго сме наорганизирани, дефинитивно. Дефинитивно. Тоа би било тоа, отприлика во оваа мисија, сакам да ја направам малку, ете, релаксирана една. По-различна. По-различна, другите се надевам, нека успеавме. Секогаш се радувам кога имам Македонија отворен весел соговорник со мене. Кога ќе имаме некоја тема жешка, и вам повторно ќе ми бидеш гостен. Ти благодарам уште еднаш на поканата и секогаш ќе се отповикам на твојата покана. Добро, Ѓорѓе, јас ти благодарам. Пазите се ова лошо време, невреме, како се вика фамилијата, пријатели, роднини и да се видиме за убаво. Ти благодарам, Петро. Се најубаво. Почитувани гледачи, тоа беше емисијата Арена, тоа беше Ѓорѓе Начевски, јас сум Петар Јадиковски, се гледаме во следниот четвртак.